Младите кошаркари од генерациите 2005 и 2007 на Баскет Дино се вратија со освоени први места од шестиот меѓународен кошаркарски турнир Рода Куп 2017, што се одржа во Бечеј, Република Србија. Тоа е одличен успех за двете екипи кои учествуваа во категориите М10 и М12, со што го подобрија постигнатото од минатата година, кога на истиот турнир беа второпласирани. Според информациите од организаторот, на турнирот имало над 450 кошаркари од триесетина екипи од Србија, Црна Гора, Македонија, Словенија, Унгарија и Романија, а биле поделени во машка и женска конкуренција. Момчињата се натпреварувале во пет, а девојчињата во две возрасни категории. Кошаркарите на Баскет Дино од генерацијата 2005 во првото коло ја совладале екипата на ЗДАК од Унгарија со 37 спрема 31. Потоа победи биле забележани и во наредните кола, и тоа против Топола од Бачка Топола со 39 спрема 33, против екипата на Ајдовчина од Словенија со 31 спрема 16 и повторно против унгарскиот ЗДАК со 32 спрема 25. Во петтото финално коло, нашите млади кошаркари го совладале и вториот претставник од Македонија, екипата на Ролинг од Струмица, постигнувајќи победа од 30 спрема 26, со што на крајот се закитиле со златни медали. Освен колективниот успех, кошаркарите на Баскет Дино забележале и поединечни резултати. Така, за најкорисен играч на турнирот во својата генерација е прогласен Филип Димитриев, а тренерот на екипата Сашо Лазаров го доби признанието најдобар тренер. Слично на своите повозрасни клубски колеги, и кошаркарите на Баскет Дино од генерацијата 2007 постигнале ист успех. Во првото коло тие ја победиле екипата на Баскет 2000 од Бања Лука со 32 спрема 30, при што до успехот дошле во продолжението, откако во регуларниот дел натпреварот завршил нерешено 25 спрема 25. Во наредните кола биле постигнати победи и против Мионица од Србија со 25 спрема 16 и против Единство од Нови Бечеј со 22 спрема 21. Во финалето, нашите момчиња за противник ја добиле силната екипа на Велика Кикинда, но ја совладале со убедливи 38 спрема 14. Со тоа и тие на крајот го прославиле освојувањето на првото место во својата група и закитувањето со златни медали.